Екипите на Водовод и канализација на јавното претпријатие Исар започнаа со активностите за поставување водоводен систем во селото Кривидол. Се работи на главната линија, ќе се изведат над 1000 метри водоводен систем. Денес започнуваме со поставување на водоводна цевка, односно водоводен систем во селото Кривидол. Ово село имаше доста проблеми со недостиг на вода во летните периоди, затоа што одреден дел од населението си наводнуваше својата луцерка, додека водата не доаѓаше до одредени корисници кои што стварно им беше потребна. Тие сами одржуваа водата, имаа чести проблеми, чести пукања на цевото, чести дефекти. Меѓутоа, како што ние напомнавме дека ќе ги преземеме сите села во општина Штип, еве така, веќе ова е четврто село по ред кое што го презимаме. Претходно знаете дека работевме во другите села, веќе во завршна фаза е и Врсаково, каде се поставува 3600 метри цево. Овде ќе поставиме некаде 1400, 1300 метри цево. Инвестицијата чини некаде 600.000 денари. Во најкраток можен рок, односно некаде за 15 до 20 дена, ќе биде комплетно инсталиран целиот водоводен систем на жителите на село Кривидол. Со овој проект, околу 50-тина домаќинства во селото Кривидол ќе бидат приклучени во водоводниот систем, а ќе добијат и водоводни броила. Работна единица Водовод и канализација започнува со преземање на село Кривидол, каде ќе се обслужуваат околу 50 домаќинства. Преземањето ќе се одвива во неколку фази, а од денеска започнуваме со изведба на главна водоводна линија во вкупна должина од околу 1300 метра. Во наредна фаза на секој домаќинство, откако ќе се реализираат сите приклучоци, ќе се монтираат водомери, со тоа целосно ќе биде преземено водоснабдувањето на ова село. Инаку, екипите на јавното претпријатие Исар ги доработуваат активностите околу водоводни системи и во останатите рурални средини, а што се однесува до Кривидол, овде водата се до вклучувањето во водоводниот систем ќе биде хлорирана.